Ние знаеме сите кои се виновници за ова злодело што е направено. А тоа се сите политички структури, функционери, кои што владеа во последните 34 години во Македонија и креира трул, криминален, корумпиран политички систем, кој што убива. Корумпиран политички систем кој што уби повеќе прекрасни златни деца него окупаторите во Втората светска војна. Систем кој што уништува, ја уништува нашата држава Златна Македонија. Ја уништува граѓаните, ни ги уништува нашите деца. Ја уништува секоја област од општественото живеење. Ние денес тагуваме, но мораме да сфатиме едно, никогаш ова да не ни се повтори, затоа што во последните десетина години и повеќе имаме катастрофални несреќи. Само да спомнам несреќата во Тетово, каде што 14 луѓе живи изгореа и никој, и никој не е осуден. А знаеме кои се виновниците. Знаеме кои се виновниците и на ова страшна несреќа во Кочани. Знаеме кои се виновниците на сообраќајните несреќи со автобусите.